Процесот на стратешко планирање Македонија 2030, воден од претседателот Стево Пендаровски, е еден значаен процес на управување со промени, заради тоа што обезбедува две клучни промени во начинот на кој што се замислува и креира долгорочната политика во земјата. Првиот е хоризонталното стратешко планирање, кое што вклучува во исто време различни сектори кои што се секако поврзани, меѓутоа досега гледавме дека се пишуваат и се замислуваат разделени, технолошкиот, економскиот, образовниот развој на земјата се секако процеси кои што зависат еден од други, треба да бидат вклучени токму во таков процес на хоризонтално стратешко планирање од една страна. Сметам дека тоа ќе обезбеди многу поквалитетна, далекосежна визија за тоа какви треба да бидат целите и со која мисија ќе се стигне до тоа. Од друга страна, инклузивниот, односно консултативниот процес при изработка на Македонија 2030, сметам дека е важен заради тоа што раното вклучување, односно вклучувањето во стратешкото планирање на различните засегнати страни обезбедува тие да ја чувствуваат стратешката рамка како сопствена и со тоа ќе се обезбеди на долг рок оние актери кои што учествувале и кои што ќе бидат реално актери на промени во наредните 10 години, да работат, да ја чувствуваат како своја, да ја застапуваат и со тоа да се обезбеди практична примена на овој процес на стратешко планирање.